Епанада, епанада. Ти плувал некој голем брод по морето и кога гледа таму далеку на почината давеник. Ај се собрале сите, го спуштиле чамсите, го собрале давеникот целиот искиснат, намокрен, испечен од сонцето, гладен, жеден, за никаде. Го качиле горе и го прибрале. И сега капетанот дошол вика да го праша. Абе, момче, ти што праиш во морево, како? Абе, ја беше на еден брод. Многу убав брод, не многу голем, така убав брод, средна големина, и ние пловевме по морето, така, пловевме едно 30 години, и брод потона. Чекай, бе, како потона брод, бе, 30 години пловел, потона брод. Еми, потона брод, бе, имаше некој неприлики, го удрија од доле, од горе, па карпи, па снег, па дожд, па замрзнати, овие глечери, мечери, све што има во морето, и потона. Па што направите вие да го спасите бродот? Еми, му го сменивме, го префарвавме, му го сменивме името Ама ништо, не успеа. Чекай, бе, што сте имале да му мејат името на бродот? Бродот сте требало да го спакувате, да го направите силен, јак, цврст, бе. Ех, сега цврст, ние го направихме цврст, ама не беше цврст. Значи, ние мислеме да го направиме цврст, ама не беше цврст. Добро, дечко, ти што беше? Морнар нещо, што беше? Веслач, што беше на бродот? Чистач? Кувар, коновар, што беше? Еми, ја бех капетан. Чекай, бе, како беше ти капетан? Така, бе, ја бех капетан. Јаководех бродот. Чекай малце. Бродот потона. Еми, потона. Истите со бродот потона. Еми, сите там, колку бев мене. Не имаше, многу не имаше. Свакакви не имаше. Сите потонаа со бродот и ти, капетан, остана во морето. Само ти не потона. Еми, да, бе, јас капетану не потона. Чекай, и ти знаеш правилата во морето какви се. Капетанот прв тоне со бродот, сите други се спасуват. Еми, сега правила... Имаше некои правила тема, но правилата ги... Не ги направиме ние добро правилата, и ја плюс не бех капетан, ја бех капетан у оставка. Чекай, бе, како капетан у оставка, значи како може да биде капетан? Еми така, ја бех капетан у оставка, бродот потона, и потона бродо, ја остана. Дорове, дечки, кои си ти, што си уредите? Еми ми викат Зоке. А на кој брод ти беше, бе, капетан? Ми бех на тој Северна Македонија, предходно Македонија се викаше. Ето се спасих ја сега, што да правиме сега? Това е това. Ах, бе, капетане. И, Бакси, да ти го кажувам најдобриот виц за датумот. На овој на Заев и на овие зелениве опинци од влада, што го попушинила по стоти пат за датумот. Кога бихме млади, и знаеш, ние циганите сме многу расположени за секс, такви сме, ебач. Ама имавме еден Заем Шабани, млад ром, што се праше многу голем, ебач. Како нашиве политичари исто, само јадеше гумна, некој изборуеше за дунди, за вакви, за такви, за причени, непричени, дебели, слаби, тесни, широки, ау, како стручна.
И кога го прашујевме, а не сме да не лаже на цигајте од маму, кршиме зубите, затоа што знаеме кој е и што е, абе му викаме, абе заем, ти јебиш ништо? А он не даваше дипломатски одговор, како вие со датумов, како владата. Абе брат, прошла година еднаш за малце, а оваа година поредко да ти кажам. Ај, еднаш за малце ти је бил, а оваа година поредко, исто како датумов. И така и овие нашиве апаши го добиваат датумот. Един ден, кога на тоа Европската унија кај што одиме ние азиланти го правиме лом, и кога на Бугарија кин дуде кив на куро што се вика, и кога кин мора да дадат датум заради тоа што на Америка мора да му го попушат, заеви овие зелениве оптимисти и опинци ке се фалат како да го фатиле за цицка мис на светот. И тогу ке се фалат и прослави и мослави и све, а што ќим да датум после 10 години бреј. Така и нашиов овој заем Шабани, не сум го видел одамна. И он кога го фати нечмие за цицка, исто се фалеше, ни пукна главата. А та нечмие пустата на сите ни даваше. Само него не му даваш. Мале, шо ми текна еден вид сега додека сум со составката, додека се ебавам со овој гаши, мачи, гледам да ги напрцам сите, ми текна еден вид. Абе, умрех се од смејење, цела ноќ се умрех од смејење, бе. Абе, многу добар вид, сега ќе ви го кажам. Значи, видот почува вака, вика, го прашуват Заев, демека Заев, го прашуват, мен ме прашуват. Абе, Зајко, зошто ти се такива очите све помодрени? Еј, се јавува Грујо и вика, е, такива му се очите, пошто е глуп. Кога слушал разговорите тие прислушувани од жуто комби шоса, наместо слушалиците на уши да ги ставе, он на очи ги ставувал. Абе, шо да ти кажувам? Е, сега, мале, ама го прашуват Грујо. Е, ми Грујо, а ти... Зашо ти се такви ушите, бе? За никаде, бе, све помодрени. Еми, ја ги ставувам слушалиците на уши. Зашо, бе, па да не чујам са бајле Интерпол која ќе ме буде. И на крај, много е добар вид, растура вид, значи, јас сум се сакапал од смејење, много е добар, вика... Го прашуват сега Али Ахмети, абе ти дека ги носиш тие слушалиците, дека ги ставаш на моја помајката? Он вика на јајцата. Дека бе на јајцата бе, зашо бе на јајцата? Еми да не ми прават клик-клак кога бе јебам и тебе и Грујо. After that, maybe I will regret, but simply as you must go in this direction, must go in this direction. What is the message of that? There is no alternative for us. We must move in this direction. Срамота е! Срамота! Аби баци да ти кажем еден вид. Отишел овој нашиот премиер од Муртино на доктор и му вика: Аби доктори, имам проблем со мозокот. Што ти е проблем со мозокот? Па оцинувам, подмитувам се, заханувам, пуштам снимки, лажам, крадам, ама не можам да направам ново парламентарно мнозинство у собранието, бе. Па тоа нема врска со мозокот, вика докторов. Па ја викам дека нема врска со мозокот. А со што има тоа врска, бе, докторе? Па тоа не се лечи, тоа има врска со карактерот. Шо е бе тоа карактер, да не англиски збор, кого да прашам, рекол премиеров. Па ке си ги прашаш мајка ти и татко ти, му рекол докторов. Е, ва, докторе, кој ке иде сеја за струмца, утре имам оставка за поднесување и газ за спасување. Дај нешто препишувај. За мозокот ти треба или за карактерот? Па давај за двете, рекол премиеров. Земи си вазелин. Ами зашо е тој вазелин?
Па откако ќе ти го среди карактерот, ќе почне да ти работи и мозокот. Ќе размишляш повеќе за тоа што си правил и зашто. Алу, одличен лек, пиши една рецепта, рекол премиеров, многу среќен. Леле мали, кога ќе му кажам сега на Филип Чешо, лек ми припиша неговиот колега и он ќе си го земе. Тендерот до душе, за вазелин. Брате Рама, ја мислим да смо ми од Европе заебани. Ој, брате Вучичу, ја мислим да смо ми од Европе заебани, а не заебани. Е, мале, масен ги заебал, сега ја ќе му ја киднум. Е, они не кршат глава, нека се опинят, нека Open Balkan, Open Balkan. Баци, так кажувам еден нов виц. Сакаш? Знаеш ли како врмеровец вика мало сутра? Кама сутра? Аби баци, кај ти кажем еден изборен виц, може? Сида Зајфиш и Легов у кафана после избори. И доаѓа овој конобаров и ги прашува. Добар ден, другари, зашто сте? За греота сме, му викаа двајцава. Зајф, во едно населено место, ги собира граѓаните, жителите на тоа населено место и вели, кажете ми два проблеми кои што сакате да ви ги решам. И првиот проблем кој што тие го кажале, рекле, господине Заев, овој градоначалникот овдека изминативе 4 години не лажеше дека ќе направи водовод, дека ќе направи канализација, но од ветеното ниту трага, ниту глас. Се завртал Заев, го земал мобилниот телефон во рака, почнал да врти директори, министри, соработници, да се расправа, проектанти и така половина час тие го гледаат замислено, го гледаат како се препелка те лево, те десно и после половина час пушта слушалицата и вели готово, првиот проблем е решен. Кој е сега вториот проблем кој што сакате да ви го решите? Па вика, вториот проблем е, бидејќи е 21 век, сите веќе имаат мобилна комуникација, само наша во општина остана отсечена, нема мрежа за мобилни телефони. Па ако може да обезбедите да има мобилна мрежа за нашите телефони.